Осогово целосно и се реваншираше на екипата на Работник за поразот во Лозово, откако во рамките на 12-тото коло ја победи со 3:1. Осоговци беа супериорни во првото полувреме, кога надмоќта ја ефектуираа со два гола во противничката мрежа, а во второто полувреме рутински ја потврдија победата. Со новите три бода Осогово ја зголеми разликата во однос на конкурентите, бидејќи Овчеполе и Кежовица неочекувано кикснаа пред своја публика. Головите на Осогово ги постигнаа Манов, Паунов и Рајатовски. Слог 1934 од Виница се враќа со бод од гостувањето кај Кежовица. Иако Виничани ја има улогата на аутсајдер на овој натпревар, сепак со добро организирана игра, посебно во одбраната, успеа да ја сочуваат својата мрежа незатресена, па со количење 0:0 да додадат уште еден бод на салдото. Еве ги резултатите од 12-тото коло. Осогово Работник 3:1, Кежовица Слога 0:0, Овчеполе Малеш 2:2, Рудар Брегалница Сениори 2:2. Осогово сега има 27 бода, Овчеполе 24, Кежовица 21, Работник 19, Брегалница Сениори 14, Рудар 13, Малеш 11 и Слога 7. Наредниот натпревар Осогово го игра на гости во Делчево против Брегалница Сениори.